Македонскиот документарен филм «Меда на земја» доживеа уште една успешна проекција, овој пат во рамки на 25-тото јубилејно издание на Сараевскиот филмски фестивал. Документарецот кој преку животната борба и ликот на Атиџе успешно ги допре темите поврзани со третманот на животната средина, е во трка за најдобар документарен филм и високото филмско признание «Срце на Сараево». Македонското филмско остварување на режисерскиот тандем Тамара Котевска и Љубомир Стефанов неодамна ги освои срцата на американската публика и по победата на престижниот фестивал Sundance ги доби и блескавите рецензии од влијателните медиуми во САД, меѓу кои New Yorker, New York Times, Los Angeles Times, Washington Post и други. Американската компанија Neon го застапува и дистрибуира филмот низ тамошните киносали и веќе остварува заработка повисока од предвидената. На 17 август, филмот беше награден со стоечки овации од страна на сараевската публика и според реакциите важи за еден од фаворитите меѓу документарците на фестивалот. Фала на сите, на публиката нека живеја. United States, especially with young people, во САД особено младите луѓе покажуваат огромен интерес за темите за заштита на околината. Уште од рана возраст стануваат свесни и тоа го забележавме во текот на нашиот престој таму. Може би затоа што проблемите со животната средина ги имаат и таму, па луѓето мораат да им објаснат на своите деца што не е добро да прават. Сараевскиот филмски фестивал е еден од најзначајните фестивали од областта на филмската индустрија во регионот, кој годинава на едно место собра голем дел од филмската елита и понуди досега најбогата програма. Во присуство на повеќе од 1300 гости од светот на филмот, режисери, актери, филмски работници и екипи, во тек се филмските проекции кои започнаа со свеченото отворање на 16 август и премиера на филмот «Син» од босанската режисерка Ине Станович. Програмата поделена во неколку категории ќе трае до 23 август, пошто ќе бидат прогласени и најуспешните. Вкупно, на фестивалот ќе бидат прикажани 270 филмови од 56 земји распоредени во 18 програми. Во конкуренција за престижната награда «Срце на Сараево» се вкупно 53 филмови. Македонската филмска сцена на фестивалот ја представува и продукцијата «Сестри и брат Митевски», во речиси сите програми, а филмот «Господ постои, името и е Петрунија» беше прикажан во вон над преварувачката програма, насловена во «Фокус». По завршувањето на Сараевскиот филмски фестивал, филмот «Меда на земја» ќе ја има и официјалната македонска премиера, што ќе се случи на 28 август во Куршумлијан на затварањето на овогодинешното издание на фестивалот «Македокс». Почнувајќи од 29 август, филмот ќе се најде и на редовниот репертуар на кината низ земјава.